Па благо имаме зголемување на бројот на прегледи, нормално, значи кога имате повеќе луѓе во градот, дека ќе има и повеќе амбулански прегледи. Некое драстично зголемување на број на хоспитализации по одели нема, освен што нели оделот за интерни болести и педијатрија имаат благо зголемување како резултат на појава на вирози карактеристични за овие зимски месеци, па ќе речам дека во годините на пандемија малку подзаборавивме и на сезонскиот грип и друго, сега тоа кај дечињата е една вообичаена патологија, па дури и на инфективниот одел, покрај тоа што се јавуваат пациенти со ковид, се јавуваат и со друга патологија, меѓу кои и сезонски грип. Меѓутоа, Куманово е во последниве денови меѓу најстабилните општини, имаме околу 100, да кажеме, заразени. Дали состојбата е стабилна во ковид центрите, т.е. неинфективна? Стабилна е состојбата и ќе посакам вака да продолжи што подолг временски период. Се надевам дека нема да има нагли скокови, иако заради дружбите нели во период на празниците, секако дека ќе има, значи, не мора да значи зголемен број, но сепак ќе има ковид позитивни пациенти, па и со друга респираторна патологија. Морам да кажам дека модуларната болница пред новогодишните празници е затворена, и во моментот имаме хоспитализирано 11 пациенти на инфективниот одел. Пациенти позитивни на COVID-19 и уште тројца пациенти со хепатит. Значи ли тоа дека Куманово на некој начин очекува така наречениот колективен имунитет? Па може би, затоа што да не се лажеме, ние и во 2020 и 2021 година имавме огромни бројки на пациенти. Па, кој 2020 имавме околу 900 хоспитализирани на инфективниот одел, само од COVID-19. 2021 ја завршивме со 2200 хоспитализирани. Значи, и оние што не биле хоспитализирани, ке речам, не беа во мала бројка. Околу 8000 позитивни регистрирал Центарот за јавно здравје, над 8500. А во 2020 биле околу 4000 нешто. А така да се движат прегледите, значи на амбулантата на инфективниот одел. Да. Значи 30 до 40 прегледи. Ако беа некогаш преку 100, преку 100 прегледи дневно и тоа само од ковид, а ти речам дека има значи и друга патологија, не е само ковид патологија, но 30 до 40 дневно толку. Каква е состојбата со наплив од други пациенти од соседните општини Крива Паланка, Кратово во нашиот одел? За жал, доста голем наплив имаме од таму и мислам дека ова проблем за кој што ќе треба да се продискутира малку на повисоко ниво. Мислам дека и овие општини заслужуваат барем во Крива Паланка да има и стационарен дел, да има болница, не здравствен дом, бидејќи сепак тоа не е мала општина, кон неа гравитираат и Кратово, Ранковце. Мислам дека тие луѓе заслужиле да и таму си најдат хоспитален третман, а не сите да бидат упатувани во Куманово. И не само за ковид, туку и за други патологии. И за други, апсолутно, значи сите хируршки интервенции се прават во Куманово, сите раѓања се во Куманово, интернистички хоспитализации, педијатрија, се буквално се хоспитализира во Куманово, што е додатно оптеретување на нашите болнички капацитети. Разговаравте ли со надлежните од здравствен дом да ви пратат на испомош како што беше во известен период кога имавме зголемен број на ковид пациенти, одредена помош од лекари додека помине овој транзитен период? Искрено, добро сме екипирани. Значи, во моментот немаме недостаток од медицински персонал, имаме доволно лекари, доволно медицински сестри. Ако продолжи овој тренд, нема ни да имаме потреба од помош. Сепак, најдобро е да си работите со персонал кој што го знаете, кој што едноставно ја знае проблематиката и начинот на работата по оделите, така да искрено се радувам дека ќе успееме да одговориме на сите потреби на нашите граѓани и на оние што доаѓаат од другите општини и на граѓаните на Куманово.